Stadion. Игор Жамбазов го имаме на линия. Добър ден. Добър ден. Игор, како си? От Дуеран селуваш или от Скопје сице? Тоа е војна тајна, брате. Војна тајна? А нема Македонија, не може никој да задржи војна тајна повеќе од еден ден. Да ти кажам, тоа што не сум во Дуеран е кривица само на Охо продукција и на Преслов, затоа што почнавме да работиме некаде крајот на септември, а пред некој ден завршивме што се вели со новогодишната, така да ми се испореметија некои планови, ќе останам до нова година тука и новата ќе си ја започнам во Дуеран, во моето Сретеново. Вие што правите, добри ли сте? Добри сме, сега им кажав последната песна, најновата песна, најдобро да се каже. Столе, ти ли си, столе? Јас сум, да. Значи, после овој разговор треба да оди таа песна и племето и семето. И племето и семето, политички обременен. Многу ми е набилдена така со актуелна политика, со не жал за Деспина, жал за историјата, за и племето и семето. Е, набилдена е, столе. Набилден ни е животот, набилдени ни се психите, мозосите не ги набилда. Не натераа да мислиме само на тоа. Јас сум еден од првите што успеа да се откачи од тоа, да избега. Затоа и не користам мобилни, затоа и не гледам вести, затоа и веќе не ме интересира. Сега дадов некаде изјава дека од денеска па натаму имам потполна довер во македонските политичари и ми ја препуштам судбината на мојата земја. Но за мојата судбина јас сам ќе си одлувам. Ако сите така направиме, тогаш нема да има политичари. Ама па, ако правиме вака како што правиме до сега, по-добро да не го правиме, така? Ај околу Преспав. Како влезе во Преспав? Веќе трета сезона. Ликот. Он те бараше тебе или ти го бараше него? Кој да ме бара мене? Ликот на Миле Бузалевски. Миле Бузалевски и јас не си се нашли одамна, само што сега имам прилика лично да се запознаеме. И меѓу другото, Миле Бузалевски, односно Ликот, со го толкува ме виновен, што јас веќе, еве, за 3 дена, 2 години, без капка ракија во мене. Така да, понекогаш, ние актерите знаеме да научиме дури и од негативните работи на ликовите што ги толкуваме. Убаво е да се види дека некој те гледа, континуирано, те следи, те препознава по улица, ти дофрла, ова некаде сега брзо го кажав, не ми се случило од да довикува на улица според ликот кој го толкувам во серијата. Тоа не ми се случило многу да. И мислам дека е потполен успех ова четврта сезона, а она што ќе го видите за нова година, што викаат у моите краиште, што ќе видите, нема да забравите. Новогодишната програма. Новогодишната програма. Нешто екстра, столе. Значи, секогаш сме имале болка, ние, актерите, особено ние, што гравитираме малку и прва музиката и према естрадата, да речам, ајде, према шоу бизнисот, према кабарето. Не се случило за 2 години да се направат толку квалитетни новогодишни програми, а предходните 22 стварно никој ништо не се обиде да направи. Бевме принудени да гледаме Pink телевизија, Звезде Гранда и да. На 1 јануари да гледаме концерт на Лепа Брена, на 2 јануари на Хари Жинович, на 2 август на Ата Лукас. И тоа полека тие работи се менуваат не само во сферата на музиката, туку еве како што гледаш и нашиот Златен Преслав не е само македонски, се станува полека балкански, не е само според... Да, Бугарија, Србија имате, да. Но? Којо ќе го има Прпик, како се викаше, Ангелка? Ангелка Прпич, Којо, да. Којо го има и во новогодишната, ја пее Несеница, таа најскуплја песма, знаеш, дека не... Да. Добро, околу тоа изнаредување... Сена се убаво за мене, ова беше еден фасинантен крај на една уште по-фасинантна година за мене, година во која многу и работи ги се случува. И мислам дека крајно време, а тоа му го кажав и на Пеце, Преслав да почне да се шири како Макдоналд. Значи, не е доволно само да си популарна серија. Кај се филмовите, кај се шоуата што шетаат низ Македонија? Каде се сите тие пропратни аксес? Е, давам еден предлог. Албум со сликички Преслав.
Аха, Панини. Край, убийство. Абе, децата нема, само за тоа ќе биде. Дај ми го Миле, напие Јелена тоа. Пепе да ви не слуша, Пепе, он е биту да го чуе. Слушам, слушам. Албум со сликички престав, чао. Про, Пепе, кажа во живо изведа на престав. Кој ќе го во новата сезона на престав, чао. Игор, Пепе, кажа можност престав во живо да ја играте некаде. Е, кажа, па по некои од моите настојувања понекогаш успеваат. Не, сите, ама по некои успеваат. Ај, ќе направиме сликички само со тебе, важи? Не, па не е цинта, само со мене да направим. Да, да, ама со слички, размислувај талески. Да. Игор, зато што... А кои сте се во студио? Столе, Пепе? Тука е Дритон, во Штипје, Тули, Тончо. Поздрав, Игор. Па вие сте се распространени. Дончо, слушаш ли ме, бате Доме? Слушам, бате Миле, шо праеш, арен? Шо праете уште ти, бе, арни? Ами, арно, еве, си почнам веро се ракијиќе тоа. А, ти парите разбираш ли? Па помалце трува, да. А, Игор, разбира ли ги парите? Разбира ги. Игор, многу пари направил, ама ни знае не ги разбира многу. Нема однос кон нис, иначе ги разбира. Игор, кратко, затоа што... Одамна столе парите не ми се приоритет во животот. Имам много поважни работи од парите. Видов дека можам да ги заработам, кога сакам, колку сакам. Меѓутоа нешто не ме направи претерано среќен. Некои други работи на овие години откриваш дека ќе се прават среќен. Ете, вакви работи како престо, како нова книга, како нови концерти, како нова турнеја, како нова престо. Игор, пред да пуштиме песната, може ли кратко само затоа што не беше толку присутен со интервјуа последните години. Кратко, што се случува с Игор, во МНТ е, знам две представи најмалку што ги игра, так, Преспав, так, тоа. Што друго ова песната, и со здравито да ми кажеш сели окей, затоа што имаше така гради коментари на најави за Игор и така натам. Не разбирам зашто би биле грди, затоа што не умрев ли, затоа се гради коментари. Требаше да умрам. А тие што ги пишувале тие работи, за тоа зборам. Не те разбрав, ама нема врска. Добро се осеќам. Имав 4-5 операции во последниве неколку години. Внимавам на себе, не пијам алкохол, цигарите ги намалив на минимум, колку што ми треба за да издржам. Водоеден сум многу активен, шетам, возам точак, дишам чист воздух, немам кавги, немам лоши мисли, не дозволувам да ме внесат во шеми во пајакови мрежи и така, така да не разбирам зашто се тие негативни коментари, но тоа се тие истите луѓе. Јас сега некаде кажав, јас сум VIP личност во Македонија со најмалку хейтериоци. Јас стварно имам најмалку хейтери. Тоа се 10-20 души. Што и да направам, они ке охейтаат и тоа, и воопшто не се возбудувам заради нив. Јас знам кој сум, знам што сум, знам колку вредам, знам што правам и знам многу работи што они не ги знаат. Така да не може. Театарот. Тоа што го работиш моментално во оваа година, планови? Па, во театрите моментално и да правиш планови се бесмислени, завршу сега за неколку дена ќе смени владата, ќе дојат некои нови луѓе, некои нови министри, ќе важат некои нови правила. Играм тие две представи што ми се репертуарот и желно очекувам понуда да играм во некоја нова представа. Игор, благодарам. Се не убо, секто нова година. Игор, среќни празници, чувај се таму, еј. Среќни празници, Пепе, колеги, среќни празници, се гледаме. Ајде. Идеме со реклами, па песни.